Здравейте, как се казвате? Добар ден, јас се викам Тања, доаѓам од Македонија. Од каде точно? Од Крива Паланка. За први пат ли сте при нас? Не, претходно бев неколку пати. Имам правено интервенција кај доктор Галили на десната нога. Кога беше тоа? Тоа беше пред една година. И как сте сега? Сега е супер, одлично. Мина ви, тоест разширената вена веќе ја няма? Не, нема проблеми, повлечено е, не ме боли ногата и супер се чувствувам. Сега защо сте дошли? На контрола, да. Как разбрахте за доктор Галили? Па разбравме на радио. Тука бевме во Банско на зимување и на радио разбравме дека има таков доктор. Побаравме на интернет, прочитавме многу работи за докторот, многу искуства и решив да дојдам тука, за да ја решам мојот проблем со вена. А зашто не отидохте в Крива Паланка на лекар? Во Крива Паланка немаме ние таков доктор. Бев на доктор во Скопје и има и кај нас таков третман. Меѓутоа, кај нас од скоро почна тој третман да се користи и мислев дека докторот како поискусен, дека ќе биде подобро да се дојде тука. А од колку време беше вашата разширена вена? Па, долго време беше, сигурно повеќе од 10 години. И ви създаваше проблеми, болеше ви? Да, да, ме болеше и во последно време почнуваше и многу да ме чеша и да ми претставува тежина, проблем. Не можам да стојам долго време, не можам да движам и затоа. Бързо се възстановихте след склеротерапията? Па да, после тоа многу брзо, немаше никаков проблем. Немав потреба да бидам на боледување или да одмарам. Веднаш тргнав на работа, уште утредента. Немав проблем, само ги слушав советите на докторот, дека после тоа треба малку да се движи, да не се седи многу, да не се стои многу. Благодаря ви, бъдете здрава. Благодарам и на вас.